Успешниот старт на манифестацијата Пјанечки денови на сливата, со скинување на првата слива и со вечерашното случување на Меѓународниот фестивал за хумор и сатира, Општина Делчево со гордост го најавува централниот настан, кој ќе се случува утре во паркот пред спомен домот Асном. Надпревар во печење ракија, припрема на сладко, мармалад, компот и бели пецива со производи од слива и културно-уметничка програма се само дел од активностите што ќе се случуваат утре во рамки на одбележувањето на манифестацијата Пијанечки денови на сливата 2013. Почитувани, Општина Делчево ве поканува на првото издание на манифестацијата Пијанечки денови на сливата 2013. Градоначалникот Дарко Шехтански вчера символично ја започна оваа манифестација со берење на слива од најдобро култивираниот насад на слива за оваа година, како и залевање на коренот на сливите со најубавата минатогодишна домашна ракија, подготвена токму од овој сливов насад. Како дел од програмата за оваа манифестација, за денес со почеток во 18 часот е предвидено да се одржи првата меѓународна вечер на хумор и сатира Пијанец 2013 и меѓународна изложба на карикатура на тема Внимава и слива. Исто така ќе бидат доделени наградите од меѓународниот конкурс за доделување на награди за афоризам и карикатура на истата тема за која што имаше пријавено учесници од цел свет. Настанот ќе се одржи во фоајето на спомен домот Асном. За сабота 21. септември 2013 година со почеток од 9 часот е закажан централниот настан во чии што рамки ќе има надпревар во печење на ракија, при што ќе бидат подготвувани и повеќе домашни специјалитети од слива. Посетителите на овој настан ќе може да дегустираат од подготвените специјалитети и да се уверат во убавината и квалитетот на пијанечката слива. Настанот официјално ќе биде отворен во 11 часот од страна на градоначалникот Дарко Шехтански, пошто за љубителите на традицијата и фолклорот, како и музичко-сценските изведби, ќе има и богата културно-уметничка програма на летната сцена во центарот на градот. За крајот е предвидено прогласувањето на добитниците на наградата за највесела ракија и најгрижливо одгледан насад и доделување на наградите. Инако оваа година манифестацијата Пијанечки денови на сливата се одржува за прв пат, но Општината како нејзин организатор најавува дека ќе прерасне во традиционална.